се подготвуваат гласачките места за локалните избори. Почна процесот на дезинфекција на училиштата. Државната изборна комисија ги задолжи општините да ги дезинфицираат просториите пред денот на гласање, но и по затворањето на гласачките места. Облигиме пар дезинфективни објектеве, конкретни школаве кодот кријат во Тими, утакоин вет комунаве Пикриш пар шкакт, ксајт ќе би се доле пар зиве локале за некој аспект облигиме умбетет активе. Кам пар облигиме ќе сигуроин масат пар мројчен е тишен детит пик спарит Шилавец Джедорт, ВТУЕС веле, па сте сигуришт, Шумеран Цишме, ве Танзон, ве Тацилент, Титене Аршме, до дует Виоин Масимин на пршкола. Но колко е безбедно децата да се вратат во училишните клупи веднаш по изборниот ден? Од Министерството за образование велат дека сите простори, каде ќе биде организирано гласање, ќе бидат дезинфицирани, а учениците со образовниот процес ќе проложат веднаш наредниот ден. Понеделник, односно ден по локалните избори. Нема да има прекин на наставниот процес. Училиштата се должни да ги дезинфицираат сите простории во училиштата и на учениците да има возможност безбедно место за следење настава. В недела, исто така и во Косово, се одржуваат локални избори. Тамошната министерка за образование одлучи в понеделник во училиштата каде ќе има отворени гласачки места, наставата да се одвива онлайн, додека во училиштата каде нема да се гласа, наставата да се одржува со физичко присуство.